15! Машинта? Джерманска? Шо маки имам ја видено од тие джерманците, бре. 43 година, на партиот комитетот, да одиме у Јајце на Великден. Демек, наиме да одиме и делегација од Македонија. И тога испаднаа вие кафените, макијато, еспресо, ти реков ми рече, ај нива ка познати угостители, си викам да спофалиме таму. И вземе кафе, товарименен камион, туриме унатре од вие шеќерчинта, туриме од вие лажичинта што се заборавени унатре и кини саме. И таму негде на Црногорската граница, ка се погоди еден царинарник налет, мајка му да имам, ка запна отвори камионот. Чекай му викам, друже, не бива так, ни вади на делега. Не бе, вики, или отвори камионот или врати се назад. Отвориме тој камионот, го виде кафето, не рече ништо. Ко виде шеќерот, не рече ништо. И ка ги виде вие лажичинта, ка се налути, као модрецел. Шта е ово, вика, мајко вам вашо македонску, ви нама подвалујете расат за лопате, вика. Маш, вика, од тука апсана одма. Јас викам, леле, ќе ме затварат вие. Од тука, да ме нема горе у шумата. Си викам, од Црногорците куртулиме и така асола бави и ме фанаа за бела джерманците горе. Јас му викам, море, чекај се разбериме. Не може се разбериш, они лафат джермански, ни наши, ништо може се разбериме. Само ми вика, ти од тука право Јасеновац у концентрациони логор. И одим у тоа Јасеновац и влеаме таму унатре. Седите седнаме, си кам, че и фачам сега нешто на шарди и фанам, да ќе ме пушнеш на заебанци на таква работа. И викам тија, добро бе ваа домачинска куќа лебе, има неш да апнем и тоа вечера неш да понудите. И тако дојде еден бел мантула, полкава шницл убавака. И јас јадам, сикам се нашалам се троа. И ми прашува, како вечерто? Викам, добро, викам, јас не е лошо, ба, јас сум специјалист за вакви работи. Вика, шо готвац ли си? Не, му викам, вакво со чевлар. Ка се налути мајка му да. Абе, вика, гасна комора. Чека бе, мајстор, каква гасна комора? Ами јас една кола ќе помине се закашлуваме, таму гасна комора, ако ме туите, ќе ще задушам цел. Не, вика, гасна комора. Среќа, дојде еден господ здрави да му даде од кај се појави, влезе, вика, има ли некој, вика, тука стрелачко искуство, ја одма, ја. И вика, добро, вика, чим си ти стрелачко искуство, ај ваму, вика, на зидот, вика, ќе те стреламе. Ајде! Јас додек се свести, еден ваков зид, тој џерманците спремни у секое време. И туку го наместија зад мене. И застана, јас ту се наредиеше с души, и кога почаа да пукат, со пушки, со пиштоли, со топори, тоа тука ме погодија, тука, имам още дупка, имам тука, ако не веруваш. Ама не безсмртно погоден. Ръпна два пати, го први пат зидот од друга страна да бегам, кај се најде тука една плочка се слизна, у водака направи едно вирче, шлак унатре, утом. Кај че одам вака, баш кај ладно беше, си викам, ај врати се цацко назад. Се врати назад, вие намрштени, навредени. Ти вика, сега, у чуз, у самица вика има цела вечер да преседиш. И у тоа самица, цела вечер, ако веруете од страна, око не склопи. Док и 15 за 5, така и вак цела петолтка го слушам и се подсечам. Само што сум завлекол и туку нешто ми стропава, гледам од джамот надолу, се редат ви што затворениците долу и вратата стропи и отвара тие џерманци и вика, ајде Тоцко, лос! И испадна јас надвор и се наредиме, сега сите стоиме. Сега чекаме, некој не знаеме кого чекаме. И едно време, тоа хеликоптерот прави застана и туку излезе од таму налутен еден лош вак коста чесла на десно и мустачиња има едни тука, како се ви каше? Чарли Чаплин? Не бе, Чарли Чаплин го знам, Чарли Чаплин од Порхуило со вихором него. Хитлер. Налутен, вак шета по тоа, и наредени си тука и гледа. Мене ме нура, знаеш, му кажале си ноќи што се случи.
И само му вика, ти изаđи 2 корака напред, знаеш, на германски. Ти изаđи 2 корака напред, знаеш. И дојде до мене и мене, јас стоам вака и справам дека не го гледам. И ми вика, ти изаđи 2 корака напред, знаеш. Ја мъчам. Изаđи бе 2 корака напред, знаеш, и ја на германски му викам ја. Не изаđувам бе 2 корака напред, знаеш, бате бе ја, ти ќе ме командаш мене. Ка се налути, ко почва вика, мрш! Мрш, нечу да те видам тука. И утредента, у политика вака со вълкавија букви напишано, Цацко Конопишки, избачен из Јасеноваc због недисциплина. Него, друго ми беше зборот. 45-та се ослободиме од нив, ама не можеш бе, пак го освоја све те со техник, со технологија. Јас сечеш маџија работам, ми одам у Кодинг, најпозната фирма, си викам, дај да видам нешто алатки да си земам, да се осовременам. И одам таму, еве, најубавата алатка за правење на навој, што ја прават, а гледам Мадин Германска. Сакаш нечиш, ако сакаш би и съвремен тип, че ја земиш. Ме разбираш? И јас се земам, а срцето ми се кине, бе, работам со неја се, си викам, шо ти е мајко со технологија не освоја. Надрено се такви скора нема. K15!